овозможено од Универзитет Скопје. Поддржано од Ньуборн Клиник, Ананас МК, Земи пари, Минтинс, Халк банка. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте во празничното велигденско издание на Нешто конкретно. Денеска сум облечена во македонска носија, затоа што темата на разговор ни се карактеристиките на Македонците и на Македонките. Велат дека не си прав Македонец доколку во тегла од краставички или од мајонез не чуваш некоја зимница. Не си прав Македонец ако во пластична кутија од Еврокрем не чуваш сарми, на пример. И велат дека не си прав Македонец ако на свадба не знаеш да го заиграш правото оро. А не си права мајка Македонка ако не си ја изговорила реченицата: „Јас те родив, јас ќе те решам.“ Ова се само дел од типичните карактеристики на нас Македонците, а како ние изгледаме во очите на странците, посебно на оние кои што одлучиле да земат некој од нас, тоа денеска ќе провериме. Го имаат ли тие моментот наречен „само да прашам"? Имаат ли тие одредени луѓе на одредени позиции? Јадат ли леб со се и дали чуваат кеси во една кеса? Тоа денеска сѐ ќе провериме. А моите гости од една страна се странци, го имаме посредникот, односно матичарот, и имаме една типична девојка Македонка. Во Македонија од Нигерија дошол во 77-та. Уште Тито бил жив. Дошол да учи средно, прво во Пробиштип, а потоа и факултет во Скопје. За жена земал Скопјанка, која ја натерал да живее во Штип. Постарите генерации го паметат како Џими ќе видиш ти, а тоа е Симон Поликарп. Нема кој не го познава. Тој е белгиецот со македонско потекло или Македонецот од Белгија. Во земјава е веќе 10-та година и освен што ужива во македонската кујна, од неодамна ужива и во љубовта со Македонка. Шеф Марк де Јонг, македонски зет. Низ неговите раце поминале многу брачни парови, колку од нив биле меѓу Македонци и државјани на други земји. Има ли за нив посебни правила? Дали веднаш добиваат македонско државјанство? И што ги предупредува матичарот како последно пред да потпишат? Ќе ни каже урбаната скопска легенда, Зоран Кузмановски Брко, матичар. Таа е една од најавтентичните девојки Македонки. Единствена од ваков вид. По енергијата, по одлучноста, по решителноста и одбирањето на музичкиот инструмент, кој ја прави уникатна и препознатлива. Прилепчанка е и е гайдаџика. Елена Јовчевска. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добро ми дојдовте. Благодариме. Благодариме. Фала. Како сте ми? Фала Богу, добро е. Фала што ни поканивте да земеме учество во вашата емисија. Така. Поздрав до вас и до гледателите. Благодарам многу. Џими, те гледавме интензивно едно време на телевизија, сега те нема. Марк е актуелен, постојано. Денеска му беше емисијата во 2 часот, мојата оди во Па, одиме еден по друг, па да, така па сме. Наравно да завршиш прво там. Заедно. Недела е ден за венчавки, колку има закажано денеска? Да, денеска не. Денеска не, а? Не, не е денот, а и периодот не е. Не, а? Постите се сега наши. Значи, за време на Велигден нема венчавки? Не. Никој, никој. А некој ако му е За велигденските пости нема. Верски бракови. Граѓански постојат, ама и во намален број. Така, добро, а некој ако баш му е зор, да рече, на Велигден, такви си има. Отвара и матичаре за Велигден. Такви има. Такви што има. Патуваат и така натаму. И тогаш мора. Не може. Добро, ама може, сега е дозволено да се венчаваат дури и на друга локација, не мора да Како не? Како не? Само они нека решат да кажат да. Нека решат, ќе дојдеме кај што сакаат. Така, добро. Е, сега постои нешто типично македонско што е, и не знам дали сте се соочиле со тоа, тоа се уроци и промаја. Знаеш ли, Џими, што се тоа уроци и дали некогаш те фатила промаја? Најверојатно сега да, но не кога дојдов. Така. Ми беше најчудно затоа што не можев да разбирам што е промаја. Отворам прозор, ќе ми окорат, затвори промаја во кола или во стан или во куќа. Но сега знам што е и сум фатил промаја. И си фатил промаја. Тоа значи дека сум станал Македонец. Точно, точно. А уроци те фаќаат ли? Затоа тешко малку, затоа што јас верувам во Господ Бог. Сега, ако морам да напоменам овде дека Македонија е библиска земја и би требало да не е земја со уроци. Добро, добро. Марк, тебе промаја? Промаја, промаја, да, ми се фати промаја, исто така. Навистина отвараш прозор, еј, што правиш? Чекај, затвори. Отварам таму, затвори ми, чекај, што? Ма, ќе има промаја. Океј, добро. Уроци, не знаев точно што е, полека, полека се научив. Не, немав до сега прилика да, ма се надевам, може, навистина, како секој имаме денови што сме добри, лоши, може некој позади ни прави нешто. Така, така. Ама мајца наопаку да носиш, тоа штити од уроци. Да знаеш, да. А, па ќе го правам тоа секој сабајле тогаш. Секој сабајле. Добро, океј, ќе се облечам. И не може никој да те урочи тогаш. Да, да, океј. Да, да. Ајде ќе пробаме. Брко, има ли промаја во матично? Промаја има, има. И тогаш? Има тој што има спондилоза, многу брзо му делува. Така. Верувам во тоа, и во кола, и на мотор кога сум возел, а не си добро заштитен, добро облечен. Посебно во вратот промајата паѓа. Да, промајата. Секаде, ама најмногу и мене во вратот. Така. Се случило ли некогаш кога ќе дојде на матично некој да рече: „Ја имаат фатено уроци снаава“? Не. Не, а? До сега не спомнал никој такво нешто. Имаш ли урокливи очи ти? Не. Не, а? Не се плави? Не, ја имам некои шарени очи, чудни очи. Не знам како. Шарен матичарот. Шарен матичарот. Добро. Значи, уроци во матично нема, да се знае тоа. Не. Добро, е сега да ги прашам нив двајцата. Која е вашата татковина? Нигерија, Белгија или Македонија? На мојата татковина? Да. Јас да ти кажам право, навистина, од кога дојдов во Македонија, се сеќавам повеќе Македонец од белгиец. Аха. Многу сум среќен, па навистина имав среќа да пораснам со баба и со дедо Македонци, ама поминав 45 години од животот во Белгија. И како чудно, во Белгија не се осеќав дома. Да. И од кога дојдов во Македонија, вау, од првиот ден, ју, дома сум овде. Дома. И навистина, секогаш кога патуваме со мојата омилена половина, со Василка, кога се враќаме во Македонија, ва, дома сме. Си тоа. Да, е, тоа. Џими? Нигерија или Македонија е твојата дома? Па да одговарам овака. Чим не можам во овој момент, не можам без ајвар или пинџур, ниту па толчен суве пипечки. Добро. Ќе да е Македонија. Па мора да сум, да е Македонија. Мора да си Македонец. Мора да е Македонец, да. Добро, океј. Имаш ли статистички податоци колку Македонци, односно Македонки се земале со други државјани? Немам точен податок, меѓутоа многу има. И тоа ме радува што, да, сега имав брзо и момче од Венецуела, Ај. Со наша Македонка. Така, е, повеќе ги зима. Најавени ми се Индонезија, Индонежанка со Македонец. Браво. Мислам, од Филипини, од целиот свет, од афричките земји. Сега имавме брзо и од Ангола. Да. Ба, одлично. Невестата беше од Ангола. Така, е, сега статистички има колку поише ги зимаат македонкиве или ги зимаат македонците? Ја мислам дека повеќе понежниот пол оди со стране, во странство. Така ли? Значи, македонките. Според мене, сега вака грубо, не е тоа, ама мислам дека 99% е точно. Така, значи поише македонките. Дека повеќе женскиот пол, да, се случува брак со странски државјани. Добро, тоа значи дека македонките се повредни од македонците мажите или не? За македонките? Поубави. Прашувам, поубави се, а? Да, да, да. Тоа е чудна работа. Многу ми кажале така и што го научиле јазикот, дека специјално, вика, сум дошол да земам македонка. Ај. Значи, ова е комплимент, ама вистински. Добро, убаво, убаво. И Марки, ти дојде со таа идеја или не? Може да се кажи така, навистина, пак ќе кажам, од еден живот во Белгија, друг живот во Македонија, навистина си го најдов омилената половина. Да. Што ми требаше, го најдов. И тоа мислам оти го барав цел живот и тука ми дојде. Тука било, добро. Ете тука. Џими, ти ја бараше или тука си се погодивте така со Билјана? И барав и не барав, но јас кога дојдов тука со намера да студирам. Така. Не, немав појма воопшто дека ќе дојде време кога ќе ја сретам таа што ја сакам и дека ќе ја земам за жена и би живеел во Македонија. Така работи се одвивале и така да овој миг не се кајам за ништо, дека јас сум во Македонија, затоа што навистина сум прифатен како секој македонец. и животот како секој Македонец, така да еднакво. Со сите маки, со сите проблеми како Македонец. Така, така. Во Македонија велиме, така му било пишано. Така му било. Значи, судбина. Да. Благодарам. Така, така му било пишано, така ќе му дојде. Билјана, значи, со неа сте во брак колку години веќе? 33 години. А, така да се сложат годините. Имаше нешто интересно, сите кои што не верувале во вашата врска, дека се развеле, а вие уште траете. Да, секако. Тоа на почетокот, затоа што јас сум од Африка, секако дека очигледно е, никој не веруваше дека ќе остојуваме заедно за толку. Но сите тие кои одзборувале, оставиле во тек на годините. Не може да го сфатат дека би можело да има навистина вистинска љубов меѓу двајца, затоа што љубовта нема боја. Точно. Никаква боја. Така да, сѐ уште сме во брак, со јас и мојата жена, и така. Колку години имаш? Јас имам 65 години. 60. Кој би му дал 65 години? Браво. Браво. Епа, да, секоја чест. Тоа е таа младоликост. Добро, е сега. Дали се опасни македонските жени? Како вие ги доживувате? Можеме да кажеме оти се опасни, навистина. Опасни, а што е најопасното? Паметни, знаат како да те држат, не знам, има нешто Манипулираат многу? Не манипулираат, не, ама многу се паметни и многу знаат како да, да. Така да те врзат, да дојдат до крај од што сакаат. Ете така да кажеме. Интелигентни се многу, така ли? Да, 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 да. Имам една опасна сега македонка девојка која што треба да влезе. Да. Дали сме спремни да ја пречекаме? Ајде да видиме. Да видиме, не знам. Звучи и изгледа опасно. Океј, ајде. Доаѓа од Прилеп. Таму викаат дека жените се многу така остри. Така, така. Не, не, Ајде, добре ми дојдовте, повелете. Елена, смести се, до тебе и колегата. Ти си единствената македонска гајдаџика, така? Да, што се бави вака со народно и, нели, свири инструменти народни. Добро. А колегата? Колегата сме заедно во бендот и дојде, еве, да ни испочитува сите на овој прекрасен празник и драго ми е што сме заедно тука со вас. Елена, јас те најавив како прилепчанка, од таму се оние најопасните и викаат малку дека се писна јазик. Точно кога ќе каже, све сосекува. Такви ли се прилепчанките? Па јас во принцип сум строга за многу работи, ама затоа што сметам дека сум 100% во право. Така ли? Да. Добро. А тешка рака имаш? Или не? Зависи. Колку сакам силно. Ако силно, добро. За тапанот мислев, ако случајно затреба, да не треба и на тапан да чукаш. Тапан, да, знам да чукам и тапан, меѓутоа тука ми е колегата. Добро. А инаку ова беше, не беше многу силно, ова беше таман. Знае да залупа и силно, Знае, да. И појако. Добро. Знаете вие македонски ора да играте? Не? Ја многу го сакам, многу сакам да го чујам. Јас навистина секогаш плачам. Не знам што ми е. Да, од кога дојдов, да, верувај, од кога дојдов во Македонија, кога зурла и тапан играат, па свират, ми влегува внатре и плачам. Да, да. Е, како така се расплакуваш на Елено Керко и на брзото и на тешкото, ти си плачеш? Значи, само на зурла, на гајда не, ништо следен пат зурлата. Гајдата не ми прави тој ефект. Не знам, тапан и зурла. Сега може и зурлата зависи, ама немав прилика да слушам многу од гајда. Да, ме тапан и зурла, мене ме, ја, да, вуп, паѓам. Влегува под кожа, во влегува под кожа, точно така. Не го имав тоа во Белгија. Никогаш не ми се случи. Имав неколку пати прилика. Да, да. Добро. Мислам оти воздухот, амбиентот, луѓето, па све тоа бе. Уф, да. Добро, Џими, ти како ти делува македонската музика? Се расплакуваш, се разигруваш или како ти иде? Весело. Весело, а? Весело како што е наменета. Весело, весело. Така, и не би рекол дека сите ора? Не, не. Едно барем, правото? Елементарно. Елементар. Ама правото, ако не го знаеш, не си македонец. Три пати, два пати. Три напред и нишка бања? Две напред. Три, еден напред, два напред. Добро, добро. Рекоа, не се плашат, Елена, од жени македонки, така да нема потреба да се плашат. Нема потреба. Нема, нема, нема. Нема. Штом земале македонки, тоа значи дека све е океј. Добро. Ај сега да ве провериме. Да видам колку сте македонци. Може ли? Поставувам прашања, вие ќе одговарате. Океј? Што прво се прави кога се влегува кај некој дома во Македонија? Се вади кондурите. Да. Се облечува се. Да, чевлите да се слечат. Се вади кондурите. Кондурите, добро. Без што не се почнува да се јаде во Македонија? Охо, обавезно се знае. Не, ракија. Без ракија? Па, салата, ракија. Салата, ракија, па да. Ајде, ќе пресуди матичарот. Лебот, број еден е кај нас. Прво леб. Да. За леб гласаме? Леб. Прво леб. Да? Без леб не се почнува да се јаде. Ама да, јас се навика имам да дојдам на маса, прво ракија, обавезно. Не, па прво. Аперитив. Прво ракија. Ама вие по прилепски таму, по ракијата. Па да. Ние на кај истокот, ние на кај истокот леб. Обавезно, после, ама и салата малку. Да. И после лебот. Следува лебот. Лебот во све се меша. Точно. Добро. Зошто не се остава последното залче во чинија во Македонија? А, несреќа. Несреќа? Добро. Зошто не се остава? Последното залче. Не знам. Го оставаш ти? Јас оставам, колку ми се јаде толку. Така, добро. Ја не оставам ништо. Иако сопругата ме тера на крај да изеде. Не, ја не оставам ништо, оти навистина почит кон тој што ми готвеше, да му кажа ти све беше убаво. Така. А проблем е ако не е убаво? Е, ако не е убаво, ако оставаш, па ќе дојде и ќе кажи што? Има нешто не е убаво? Не, не, не. Ќе земеш и пак ќе ти стави. Заврши го што го имаш. И доста, и си на рад. И после на крајот, па да. Марк, кошулата била тесна. Е, па гледаш, затоа си држам раката така. Е, па од кога сум македонски зет, више годините малку ме, не само со годините, и со тежината. И храната наша. И храната. Храната е прекрасна, па да. И Марк, широката душа македонска. Широката душа македонска, точно така. Точно така. Најбитното. Зошто не се остава последното залче, барем по истокот таму ние така правиме? Навистина до сега не сум во тек со тоа. Не. Али ја лично јадам све. Све. И ти не ништо не оставам. Е, а јадев, дали во Нигерија јадат со раце или не? Со раце, да. Со раце. Да. И како се Цела афричкиот континент, културата и како Индија јаде со раце. Храната со раце се јаде. А тоа не е нехигиенски или? Таму си е така правило. Оти кај нас сега, у последно време, ако земе, одма го удираат детето, нема со раце. Замисли кога би било нехигиенски, би умреле сите тие. Е, така. Еве, јас сум испризна со едно. А си јадеш ти со прибор, Не, така не. од сам старт? Каде, тука? Да. Зависи што. Што се јаде со раце? Ајде. На пример? Толчени пиперки си макаш со лепче. Па да. И тоа? Ете. И тоа македонско. И качамак. Качамак со раце? Со сос од сусам. Со говедско месо. О, види, Е, како го јадеш, да? Не се јади со, мора со раце. Мора со раце, а? Да. Браво. Како пример. Добро, друго нешто има ли? Со раце? И, има. А риба? А риба дали јадеш? Риба, да. Со раце. И така. Во Штип, пасамалија најдобро се јади со раце. Па да. Со раце, така. Не може со нож, величка. И повкусно е. Не, може да грижиш прстите после. Па да, да, многу повкусно е, па да. Направиш. Добро. Си кршиш и... Па да. А, добро, има Марк тука и за јадењата, да видам дали ги познаваш тие македонските јадења. Чекај да довршам. Ја Ајде. беше муабетот зошто не се остава последното залче, само Прилепчанката знае за несреќа. Да. Е, па, не сме, мораш све да се изеде. Не, бе, ма јас се седам, нема проблем. Така. Среќа ќе Среќен човек. Добро. На кого му се вика сине у Македонија? Мене. Мене. На Керка. На керка се вика сине. Да. Значи, Да? во Македонија се вика и на керка и на син син. Син. Точно. Сине, Да. така. Нели? Да, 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 да. Да, тоа си сине, така, да, и така. на машко и на женско, женско. да. Да, Тоа, добри си. тоа е потекнува од желба кога би требало мажи да се раѓаат. Аха. испадне. И ако му се погоди да е ќерка, родителите сакаат син, ама ја гледаат ќерка и вика сине. Сине, за да се роди. Ама не е точно, јас имам брат. Да, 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 некогаш. А Не е точно. бабата на мојата сопруга, која потекнува од Јужна Македонија, Добро, аха. од Егејска Македонија, ме викаше мене девојче. Зашто девојче? Зет од внука. Е, тоа го имам слушнато. Е, тоа прв пат. Не знам, стално, кога ќе ме видеше, така ме викаше. Девојче. Девојче, ја, прв пат го слушнав тоа тогаш. Да, ова прв пат слушам, бога. Прв пат слушам. Да. Да, да, и јас исто. Добро. Ама сине, ја имам случајно, да, тоа, да, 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 точно, да. И татко ми мене ме вика сине, сине, Сине. ако ја ќерка. Чудо, ама Да, тоа е често сине, сине, понежниот пол, да. Добро. Немаш ќерка, имаш два сина, нели? Да. Два сина, добро. Океј. Дали лубеницата се јаде со леп или со сирење во Македонија? И двете. Некои ја јадат и така. Со што јадеш ти лубеница? Со сирење. Со сирење, добро. Јас кога јадам лубеница, ја јадам чиста лубеница. Нешто ти не. Ретко, сакам мешавина такви, ако правам салата, ќе направам со лубеница, ќе ставам сирење, ќе ставам ореви, ќе ставам пуно други зачини и све тоа. Ама ти тоа правиш Да, да, да. Ама ако јадам лубеница, јадам лубеница. Да. Ништо. Уште малку Лубеница со леп не пробав уште. Да, така. Македонско, Македонско, ти фали со сирење, беровско сирење. Е, да, беровско сиренце бело и лепче и лубеница. Лубеница. И малку балзамик. О, дали сте пробале црно грозје со сирење? А, да. И тоа е многу убаво. Супер. Тоа е, јас сум скептик за тие работи, да мену, да промена да правам, меѓутоа пробав кај еден другар на времето. Преубаво е. Тоа е нешто феноменално. Со сливи. Со сливи. И со сливи исто. Со црно грозје, одлично. Да не е бело, црно грозје. А јас само јајца имам, ништо немам денеска спремно. Добро, има некое друго специфично македонско јадење, нешто во Прилеп што се јаде со, на пример, ние, нели, имаме, како се викаше, симит, погача, леп со леп. Леп со леп, да. Е, така, има ли во Прилеп нешто што се јаде такво? Како? Макарони со леп. Макарони со леп. Да, да. Тоа не ја јадам. Ама јадам, да. Леп со се. Да, ако нема леп, значи сиромашна е куќата. Не, не оди, не. Мора да се јади леп со се, навистина, тоа е навика. И одамна ја имав таа навика и уште повеќе во Македонија. Да, во Македонија ти се. Само бел леп да не јадеме многу бел. Не, може се. Бел леп и лесно е за мацкање. Другиот е малку, не, зависи. Малку, да, си има посебно леп. Зрна, ете така, ете така. Посебен леп за посебно јадење. Да, да. Нема ништо поубаво од шопска салата кога ќе се мацне на крај, нели? Да, на крај кога ќе остане со така. Ау. Да, со сиренцето тоа и со маслиново. Готово ни се пријате. Добро е. Кај одиш? Дали е пристојно или е непристојно прашање во Македонија? Да си го прашање, кај идиш? Пристојно или непристојно прашање? Па сега, пошто почна да се злоупотребува тоа, според мене е непристојно. Сега е непристојно. Сега е непристојно, дефинитивно. Нема потреба на кого некој ти да му објаснуваш кај одиш. Ама е често прашање. Многу често, да. Ја па кажувам. Ти па кажуваш. Кај одиш? Тоа е таму, ваму, на пазар, не знам. Не, знаеш, ти се јавува на телефон, на пример, не те прашува како си, кај одиш. Мислам, нема логика, не знам. А ти си кажуваш? Си кажувам. Ете, добро. Кажуваш. Основно си кажувам, не ми претставува. Ја мислам дека не е соодветно прашање. Не е соодветно, ама прашуваат македонците многу често. Секако прашуваат. И ти беше чудно кога те прашуваа на почеток, кај идеш? И уште прашуваат. Сега се навикнав, ама ми ствараше нервоза. Е, така. Во почетокот. И како им одговараше тогаш, а како сега? Молкам, со молк. Си ќутиш. Да. Кај одиш? Таму, таму. Мене ќе ви кажам. Мене кај одиш, никош не ми, никој, не, шо правиш? Ало, здраво, добар ден, шо правиш? А, ја, шо правиш? Ти одговараш ли? Шо правиш? Дали вистински одговараш на прашањето шо правиш? Па, тешко неколку пати да си кажеш шо правиш. Шо правиш? Ало, шо правиш? Океј. Здраво, шо правиш? Океј. Вистински одговор би требало шо ти е гајле. А, така. Ама културата не ми дозволува да да кажеш да се изразувам шо ти е гајле. И тоа е уште полошо. Добро. А шо правиш кога ќе те праша? Каде ќе одиш? Не, што правиш кога ќе те праша? А, што правиш? Еве, гледаш. А, така, тоа е соодветен одговор. Одлично, одлично. Браво. Што ти било најчудно што правиме ние македонци? Најчудно? Најчудно. Све. Па не све, да. Што име на луѓево се викаш? Ајде едно нешто што баш ти било чудно. Марк, мисли го и ти. Па, добро. Нешто чудно. како се обраќаме, како, или, на пример, што е срамота, да речеме, кај нас, а кај вас не е срамота. Нели, кај нас е срамота, срамота, ќути да не те чујат комшиите. Што е срамота или што не е срамота? И двете. Од каде што доаѓам, срамота е твојата раце да лепи. Аха. А овде е за пофалба, алал да му е. Се снашол. Тоа не можам да разбирам јас. Се снашол. Ние викаме се снашол. Е, така, така, се снашол. Добро, добро. Доволно е. Добро, окей. Ајде, Марк. Не, јас можам да кажам, кога има шведска маса, кога има такви ствари, кога ги гледам луѓето што доаѓа, си пунат тањири, ама нема место више на тањирот. Тањирот е полн, како не можат да го држат, одат на маса и остават пола. Срамота. Срамота. После пак се враќаат. Е, пак се враќаат, да. Да, го остават тоа на страна и уште се враќаат. Абе, ве молам. Така. А, Елена? Срамота, јас како малечка, на пример, кои биле гости дома, и срамота е, првен гостите треба да јадат, после ние, нема фаќање, децата да нема. Срамота е децата да јадат на масата со гостите, нели? Да. Да, на времето, да. Сега не. Да. На тоа го слушнав, да, точно. Да, нели? Брко, си смеел ти да пипнеш нешто од масата? Не сум прашувал. Не? Е, така. И ќерка ми исто. И тоа повозрасни, кога тато може да почнам. А нели на некоја слава, роден ден. А, видиш веселба како. И ме Тоа си е прашувала, и мене и македонски сопругата, правило. Може да почнам да јадам. Да, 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 да. И колегата таму се смее. Нели све било така? Така си е, да. И имаш прекарти по твоето презиме? Не. Не, значи си останува презимето. Добро. Пошто мислев Пројче да не те викаат, не? Некој да. Не? Добро, пошто и тоа е типично македонски да имаат прекари. Еве, имаме прекар, Џими го вика. Така. Тоа му е македонски прекар, да знаете. Да. Добро. А тука го крстија така. Тука го крстија. Он си дојде како Симон, ама го крстија Џими. Па секој си има надимак, мислам тоа, Надимак, да. Надимак, да. Тебе како те викаат? Па мене Марк, шеф Марк, мислам оти само тоа ми е за мене, не најдувам друго, да. Нема Или Мефо. И? Мефо. Мефо. Па да. Да, има поблиските Мефо. И добро, Мефо, окей, добро, да. Мефо. Како се викале баба ти и дедо ти? А, баба ми се викаше Магдалена Трпанова и дедо ми Ванчо Трајковски. Така, ама не си крстен по дедо ти Ванчо. Не, го имам Иван, Марк Иван Виктор се викам. По него. А, Три имиња. Средно име. Три. Да, Марк, моето име. За Прилеп Крали Марко, што беше тогаш, баба ми така, Крали одлучи Марко, тоа. Добро. Марк, Иван, Ванчо од името од дедо ми и Виктор од кумот што ми беше у Белгија. А, три имиња. Едно име имаш само? Ти, да. Три. Едно ти е име. Кои ти се имињата? Симон, Гаджига, Поликарп. Аха, а Поликарп не е презиме? Добро. Може ли? Не, кај нас, сега не веќе кај нас. Кај нив во Африка. Кај нив во Африка, добро. Така, така. Ајде. Кај нас, кај нив. Носат три имиња. Аха, немаат презиме. А, не. Името, пример, твое име, на татко ти име и на дедо ти име. Кога дедо ти умира, син на тој носи име, твое име, и значи трите имиња укажуваат три генерации. Генерации во Три генерации, така. Аха. Ама жената никаде не фигурира, нема женска страна. Не, каква жена фигурира и јас. Па мислев нешто од мајката. Нема жена. Не, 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 не. Добро. Мислам, фигурира, ама не се гледа. Се гледа, не се гледа. А, така. Тивко, тивко. Позади, позади некаде. Добро, добро, добро. Океј. А, е, сега, тука кога дојдовме кај презимињата, Елена, ти имаш баш македонско име, нели? Да. Елено Кирко, по таа песна си крстена? А, не, по баба ми сум крстена. По она Елена била. Да. Е, тоа ми беше мене муабетот, дека во суштина се крштеваат децата по бабите. Односно по дедовците. Така ли е, Симон? Така де. Како се вика внук ти? Симон. Симон се вика. Симон, бе, Симон, бе, Ете така. Е, бе, voilà. Симон никако по име. Симон, Симон. Да. Ај сега да идеме кај презимињата. Обично, нели, се зема презимето од сопругот. Така? Тоа е во 90 и колку случаи. Презимето од сопругот да се Само на момчето се намали процентот. Се намали, а, е, тоа ми е битно. Пак е на прво место тоа, меѓутоа се доближува нешто друго. Се доближува кое? Со додавање на презиме. Се додава, додавката. И уште една трета работа, што секој го задржува своето презиме. Ајде. И тоа го има, меѓутоа, па и нормално законот дозволува. Е, па добро, па презимето не го прави бракот да биде успешен. Добро. Тоа е најмал фактор. Добро, ама за да успее некоја заедница, Плус, знаеш не би како требало. Трошоци треба после, па менување, па лични документи. Или имаат јако его, или да не прават промена документи и така Или сега со личниве карти, со она вика. Само ради тоа може сега да е, да. Да, да си го задржиме. Полно, да не менувам, да не вадам. Добро, добро. Чекај, Елена, да ја прашам. Кога ќе се мажиш, ќе менуваш, ќе додаваш? Нема да менувам, нема да додавам. Ништо твоето. Да. Тоа се тие нови генерации. Добро. Немам среќа. Василика Димовска де Јонг. А, така. Е, па да. Добро. Ги зеде двете, да. Симон, кај тебе како е? Како се Моето презиме. Да, твоето. Билјана, како? Поликарп. Билјана Поликарп, значи сите сте тоа. Да. Така. А немаше некои договори, на пример, да го земеш презимето од сопругата, па баш македонски да бидеш Симон, на пример. Како се презиваше сопругата? Магеровска. Магеровска е, па Симон, скроз македонец. Потекло Прилеп. Ај, си се погодила! Видиш ли? Сите прилепчани. Така. Магеровска. Немаше шанси такви да земеш презиме од сопруга? Не, не станувало збор, не станувало дискусија. Едноставно сме прифатиле дека Така си. Да. Тоа. Ајде малце ние ќе одмориме тука со реклами, па се враќаме пак. Ајде. Само нека прозвучи нешто конкретно. Само нека прозвучи нешто конкретно. И еве се вративме назад. Не стигнав да кажам, од што се возбудив, нели, како македонка, во македонска носија сум, ова е Мариовска носија. Мариовска носија. Така ми ја позајми Елена, која што настапува со оваа носија, баш како типична македонка која што свири гајда. Така? Да, на фамилиарните прослави, заедно со мојот колега, се разбира, кога настапуваме, јас се пресоблекувам во народна носија и тогаш свирам гајда. Така, со ваква носија? Да, со таква носија свирам гајда. Ја мислев ти беше малку посебно направена, малку по тренд, да кажеме така. Така е оригинал. Оригинал, да, ова е оригинал носија, стара скоро 100 години. Уф. И тогаш можеле да од старавина. Видиш какви биле македонките модерни, бре. Да, од старавина Мариовско. Јас бев специјално да ја купам, ја купив пред 10 години и Не се докинува оваа, гледаш ли, нема докинување. Ова мислам дека е богатство, јас никогаш не би ја продала и една голема благодарност што мене ми ја продадоа, затоа што многу ме сака, инаку знам дека нема да. Да, очувана е све. Да, мајка ми се грижи за незе, морам да признам, пошто ги знае тие адети македонски, еве и Снеже. Да, да ја поносам ја. Ама убаво ти стои, мора да признаеме. Да, се согласувам, значи стварно е преубава носијата. Обично, нели, кога се облекуваат вака во носии, па ќе речат, е, сега старовремско, ама стварно ова изгледа. Македонско девојче. Да, македонско девојче, ете, тоа е тоа. Да. А, кога се земавте вие, невестите носеа бели фустани или имаше некаква си традиција за Бели фустани. Бел фустан, така? А во Нигерија кога се земаат, каква е правило? Исто во бел фустан, така? И таму има венчавање само во матично граѓански брак или постои нешто религиски? Црква. Црква. Во црква по религија сте вие? Христијани. Христијани. Така, добро. Кај вас иде во Не, не бевне во црква, бевне само со матичар што ни дојде. Да, имавне обични, обични И Марк си се качил на тапанот. Да, тоа сакав да кажам, оти, како да кажам, свадба без тапан, без зурла, не е свадба. Не. Не е свадба. Е, од сега да знаеш и без гајда мора да пука тапанот, да свири зурла. Мора, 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 мора. Тоа е Македонија. После на крај од емисија да видиме на тапанот. Што, да се качам на тапанот? Издржи ли? Ми требаше тројца да ме држат. Не, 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 не. Еден, два. Не, не. Ја и Елена за тројца. Не, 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 не може. 100 кила крепи. Како се, о, не, не, не. Не, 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 тоа е сигурно што Види го Џими колку знае, колку е јак. Ќе држи он. Он ќе држи, јас ќе го држам. Добро, добро. Да те тестирам сега тебе со храната, а таму имаме поговорки, после ќе ги извлечеме и ќе ја затвориме емисијата. Може? Ајде, да видам колку си научил македонска храна. Исто и вие ќе одговарате. Добро. Марк, што е тоа шекерпаре? Шекерпаре, а? Шекерпаре. Паре, паре. Паре, шекерпаре. Знам ти, тоа е десерт, нешто така, како равања, не? А, така, знаеш што е шекерпаре? Не. Не? Равања, да. Равања знам. Исто како Во шербет, во шербет. Ама многу е убаво. Како равање, равање. Како равања, да, шекерпаре, да, да. Ама друго име има. Што е тоа бакардан? Бакардан. У, имав прилика да го јадам, сега заборев. Бакардан, бакардан. Ајде, Џими, спомна преска. Што си јадел со Знам раце? Бакардан, ама Со раце што си јадел, што кажа? Прво. Качамак, а? Качамак. Качамак. А, бе, да, voilà. Да, истото е, да, истото е, затоа реков. Од јувки, така, не? Качамак е на српски, бакардан на македонски. Од јувки, ја мислам дека. А, така. Бре, колку јадење, добро, великденски ручек, затоа спомнуваме. Да, да, Ајде. Да. Летна манџа со што се прави? О, летна манџа со пиперки, со домати. Пиперки, домати, тоа е, да. Патлиџани. И сиренце да има и да си макнеш со лепче. Не мора, мислам, сирење, а? Не, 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 не. Мора да има сирење. Леп многу, да, тоа да. Чекај да го прашам Брко, дали се мацкаат бркоите кога се јаде летна манџа? Кажуј. Еден ден најмногу носиш и ново да и ова све. Така ли е? Не, затоа ма се вака треба да се среди. Треба да се среди, да. Избегнуваш такви проблеми. Ама се случува, да. Се случува стварно. Добро. Што е разлика, Марк, меѓу гибаница, бурек и зелник? Гибаница, бурек и зелник. Мислам оти тестото како е виткан или како е тегнат или не знам, има нешто на тој начин. Не? Така нешто. Ајде, ајде. Има и Баница е тесто. Добро. Како леп. Джими, ти знаеш? Бурек е кори. И другото е така нешто. Формата е, мислам. Гибаница, знаеш што е, Марк? Формата само готови кори. А, готови. Со готови кори, само кори. Што е гибаница? И со кисела вода. Со кисела вода, нели се прави гибаница? Со кисела вода, Ја многу сакам да ги јадам. Јас сум многу ускаран, јас со тестото ми имам проблем. Навистина, не ми оди тестото, он не ме сака, ја не го сакам. Навистина имам секогаш проблем. Не ти лежи, да. Да, не ми лежи, да. Аз многу сакам да го јадам. Така, Елена, ти знаеш разликата? Јас знам дека во припремата и корите, мислам дека различно се витка, различно се сука, мислам дека. Да, има нешто така, да. Има влечени кори и сукани кори. А, така. Да. Влечени, сукани и такви работи, да. Те научиле да сукаш? Или Гурман сум јас. Гурман си ти, само би да јадеш. Нема, да, нема сукање тоа. Со сукалото не. Не, не, со сукало став ми е. Кога игра сукалото по дома, ти не си. Да, подалеку од сега. Подалеку од сукалото. Јас се научив да го јадам сукалото кога бев дете. О, и таму у Брисел. Баба ми, да, да. Баба си носела со сукало, а? Баба ми трчаше по мене со сукалото, да, да. Еве го македонското, кај му македонско, да, да. Да, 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 да. Добро. И пача. Пача, обожавам пача. Пача. Знаеш што се прави пача? Тоа е последна храна македонска кој што сѐ уште се борам да навикнам, да се навикнам. А, не, не можеш да, не. Тешко пробал или не ја јаде, не ја јаде. Не ја јаде. Гадничко малку. Лукот. Не, не, заради аромата. А, така. А, со лук, така многу, со многу лук. Ја му додавам секогаш малку семф. Со пача. Е, обавезно. Јас така си ја јадам. Тоа французите у све семф ставаат. Семф, не знам како. Треба да пробам, значи. Со семф. Со семф. Многу. Во Белгија има слични рецепти, така нешто, и секогаш ќе се додава малку семф или тартар сос. Ама и многу здраво јадење. Многу добро. Колаген содржи, знаете, коската. Да. Тоа е подмачкување на зглобови. А лукот е, се знае што е. Лукот, значи, здраво јадење, здраво. Не е спорно, не е спорно. Не. Тебе лукот ти смета? Храната е до навика, така? Да. Да, да. Ама не бива. Лук, лукот, лукот. А, лукот ја обожавам. Лукот во тоа. А што не сакаш, еве, откривме пача, не сакаш да јадеш, има ли нешто македонско што неќеш да јадеш? Не, добро, не можеш да се навикнеш на пачата, меѓутоа нешто македонско што Не, ако има лук. Аха, добро. Ако има лук, не можам да поднесам. А, лук не може да поднесе. Во пача. А инаку? Пача без лук, јадам сега. Добро. Јас тука ги имам овие јајцава кои што ни се велигденски. Сега вака, прво на Елена ќе ѝ поделам и на нашиот матичар. Кој ќе победи, ќе видиме. Може ли така прво да пробаме? Може ли да Ако победи, да. Може да нагаѓам? Да нагаѓаш? Да. Ама да кажам прво што е финтата. Ако Добро, победи ајде, матичарот, добро, да. ако победи матичарот, Елена ќе ја мажиме оваа година. Ако победи Елена, кога ќе Матичарот да ги избриши. Да ги измести брковите. Ај, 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 ај. Може, може сега, не. Може ли? Добро. Еве ја ги вапсав, ќе ми каже Марк со што се вапсуваат, овие се купечка боја. Па може со Така, кромит, може со кромит. со цвекло, може со многу, Со све. да, со Така, многу зеленчук дават боја така на И ја ви ги одбрав, Да. ама еве, ако сакате вие одберете си, ова ми пукна и сакав баш Марк да го прашам како да не ми пукаат јајцата. Ха, не знам. Што да А, да правам? не пукаат. Да не Се става малку оцет во водата. Оцет, а? Да. Ајде, Елена, бирај да не Да. речеш после сум те наместила. Еве, еве го, еве го. Еве, ајде. Прво Ама Чекај, стојте, Ајде, да. чекај, чекај, А, стој. добро. Ама И вие да си земете. Ама велигденски јајце е Ако црвен. победи- Е црвен, тоа нема друга боја. Ако победи Марк, ќе јаде пача со лук. Е, па морам, да, Е, да. па. Чекај сега. Прво они, кој прв да биде? Прво да видиме дали ќе ја мажиме Елена или да видиме дали ќе јаде пача. Најде. Пачата? Пача. Ајде, прво да видиме за пачата. Ајде. Чекај само напред ова. Чекај ова да го тргнем. Ајде да видиме. Ти ќе или јас? Ајде. Ајде да видиме. Е, ми го скрши. Ми го скрши јајцето. Јајцето. Епа, нема да јади пача, јас ќе јадам пачата. Кажи му ти, Џими, што он да научи да јаде. Ти што не јадеш? Јас све јадам, ја. Се јаде, се јаде. Све јаде, не може тука да. Не ми е проблем мене, македонската храна ја обожавам. Јас сум паднат, од мало сум паднат во македонската храна. Обожавам, навистина. Ама има и позади уште едно. Да, да, има уште еден дел, ајде, ајде, уште еден дел, може па пола тепсија ќе изедеш, ајде. Пак ќе се скера. Еј, еј, еј. Не ме бива кај мене јајцето, не ме бива. Добро. Таму нека направи колегата некоја магија, кажува, ако треба да се мажи, ајде. Значи, чекај сега да установиме. Ако победи Елена, многу го, а? Ама тој вака го стегнал, не? Не, не. Еве, еве. Нешто бега, бега, Елена. Малку погоре, малку погоре, за да се гледаат погоре. Ајде, ајде. Чекај сега, чекај само да се договориме. Значи вака, ако победи матичарот, така, ако победи матичарот, тогаш Елена ќе се мажи оваа година. Да. Така ли е? Престапна, престапна, нема проблем. Нема веза, ќе кажеш да. Нема веза. Ако не, победи бркови, ојде. Ако не, брковите ги изличиме. Ојде, бркови. Не знам, тоа е имиџот, имиџот. Ќе го направиме нова фризура. Ајде, три, четири и... Е! Да. Ај сега. Реванш. Ај, ај, од другата страна. Не, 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 не наместија. Мислам оти не наместија. Ојде, да, да. Мислам оти не наместија. Па не може така, без бркови, ако ја пуштам косата, после што е? Ојде, брко, ојде. На што ќе личам? На европјанин. Тоа ќе се договорите со Елена, си се спасила, Елена, бре. Добра си, добра. Се спаси оваа година, добре. Значи, ви давам подароци од нашите пријатели Земи пари, МК. Значи, имате тука подароци, еве нешто за пиење, чоколадце за јадење, да. И сега, за вас имам за сопругите, значи, Добро. подароци, ќе им подарите вакви наочари, Барнер, за да, нели, им кажете колку било убаво во емисијата и дека сте однеле подароци за нив. Да не биде дека ве пуштиле само. Ти ќе се смееш, ама сопругата каде ги чека? Не, па Оти ги видовме во емисијата, ние, оп, Е, да, ама знаеш како знам. Да, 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 да. Имате и вие, Елена, имаш ти. Исто има наочари за сопругата или ако ти се допаѓаат, да, да, да. Никој не знае. Добро? Да. Џими, ова е за тебе. Благодарам. Значи, секогаш да ми бидете здрави, живи, да се храните здраво, рековме, еве тука имам органски производи, Кенди, да знаете. Марк има што да готви. Да. И за Марк, и за Марк, и за тебе, за сите имате таму. Ова е некое песто, значи све е органско. Топ. Песто и еве вакви некои, тоа имате, повели. Значи, ја можам да додавам со храна, со све тоа. Навистина во Македонија има преубави македонски производи. Да. А органската храна во Македонија е секаде. На сите пазари све тоа го имаме. Вау, е тоа е. Да. Да. Е, сега, имате ли македонски пасош? Да. Да? Да. Во новиот го извадивте? Да, да. А, добро. Е све извадено тоа. Ја не, чекам у јуни. Ти у јуни чекаш, а? Е, па има многу свадби сега ти. Немој да си мрднал за тоа, не ти даваат. После Великден нема мрдање. Не ти даваат, да. Значи, ова е пасош, еден ваков символичен од нашите пријатели ЈК Травел, кога ќе си закажувате таму аранжман за летово, ќе го приложите ова и имате одреден попуст, да. Сите ќе ги добиете, ќе ви ги доделам. Секако ви треба осигурување, да знаете, Минтинс осигурување се тука, ви даваат еден ваучер, значи за да бидете сигурни, нели, да бидете осигурани од несреќа. И ако ви треба нешто да си купите, а онлайн, оти нели и онлайн венчавки, све има сега онлайн, така да онлайн ќе си порачате на Ананас. Значи, овде имате еден код кој што ќе си го внесете и можете да си земете што сакате. Моментално на понудата, нели, се оние првомајски понуди, па има тука скари, па има разни работи кои што можете да ги искористите за време на мајските празници, за Великден, украси и така натаму да израдувате некого. Значи, сето тоа ќе го добиете. Ете така. Па, фала многу. Чекај да видам дали све сум ви дала. Све сум ви дала. Вау. Бе, ете така, па, браво. Па македонски зетовци, да, и ти си македонски зет, да. Уште тебе да те омажиме. Да, да. Македонски зет. Да. Па зашо? Македонски зет преферираш? За македонски зет. Македонски зет или вака, видиш колку се фини овие кои што се. Вака подобро, пофини се некако. Пофини се, а? Како да имаме повеќе култура, повеќе. Да, да. Е, па таму кај нив да ургираш тога. Да, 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 да. Мој термин више закажавме. Тоа го чуваме. Да. Добро, ајде, Марк, Да. Џими, ајде да го дадете завршниот збор. Значи, зошто е добро да бидеш македонски зет? Што е најубаво? Не би рекол привилегија, но затоа што се препознавам себе си како, гледам себе си како македонец и не можам, тешко ми е да дадам одговор на тоа дека има привилегија, како што е за сите во Македонија, така и за мене. Ист воздух дишиме, иста вода пиеме. А да спомнам и леб јадиме. Така да, за мене, мислам дека од Господ што дозволи да бидам тука да живеам последно дел од мојот живот или повеќе дел од мојот живот овде во Македонија како македонец и моето срце ја сака Македонија. Мојата работа докажува дека ја сакам Македонија, не само со зборови и со дела. До сега, тие кои го знаат Џими низ цела Македонија знаат што работи и како придонесува за подобрување на ситуацијата во Македонија. А, Македонец. Многу тешко да додаваш нешто после такви толку убаво објаснување. Јас навистина сум среќен од кога дојдов во Македонија, како кажав, јас се осеќав македонец од првиот ден. Потеклото ми беше, се потврди кога дојдов овде, оти бев дома, оти сум македонец, секаде каде одам и патувам, патувам со македонски пасош, не ми е проблем. Храната, македонската храна ја обожавам и преку емисијата ја истражувам цела Македонија и навистина има преубави места во Македонија, што мора сите да ги запознаеме, да одиме, оти вистина Македонија е преубава држава. Така, е, тоа е. Одлично. Да. Ајде, Брко, и ти си македонски зет. Па си македонски зет. Е, па, се гордеам што сум македонец. Да. И што е убавината да бидеш македонски зет? Најубаво е, најубаво сонце имаме во светот. Да, да. Тако? 280 до 300 дена сончеви имаме. Точно. Најдобра храна, за музиката да не збориме, да. И најдобар ритам во светот докажано. Само индиските малку. Да. И најтежок. Тука се со нас. И сите тројца? Седмосминскиот и така натаму. Така, знаете што заборавивте сите тројца да кажете? Најубавите жени. Е, така, бе! Да, жените, да, да. Да, го чекам да го кажете. Да, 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 да. Елена, зашто е убаво да бидеш македонска снаја? Па, ја тоа сакам да кажам, за најубави жени да кажам. Најубави жени. Ајде ти кажи ми зошто е убаво да бидеш македонска сна? Или не преферираш да си македонска сна, или? Па не знам, не сум размислувала искрено за македонска сна. Не ќеш да бидеш македонска сна. Не, сакам да бидам македонска сна. Јас не би сакала да имам сопруг кој што не е македонец. Аха. Искрено. Така. Пошто јас си го ценам она нашето и си го сакам нашето. И си преферирам да традицијата да си биде и задржана. Така да јас ако би се мажела, тоа би било македонец, дефинитивно. Македонец? Да, македонец. Може би да живее, да, во друга држава, меѓутоа потеклото да е македонско. Ќе дојде. Да не ме свати Џими малку погрешно, меѓутоа тоа е моето размислување. Не, ќе дојдат сега иселениците, ќе видиш ти. Во право е, ми дојде момче од Австралија со наше потекло и вика, јас дојдов, вика, а 36-7 години. Да се оженам, ама македонка да си земам. А, уште Значи, бара? Не сакам. А таму е роден, пазете, таму роден све, го учеле неговите македонски, знаеше, ама дошол тука да си земе за жена македонка. Така, да си размените броеви вие двајца. Во контакт да сме. Во контакт да останете вие. Да те запознам со тој дечко од Австралија. Ви благодарам многу, јас уживав во разговорот и на ваков голем ден, нели, Велигден, баш ми е драго што успеавме, нели, да зборуваме и за македонската традиција и на некој хумористичен начин да доловиме што тоа ние македонците имаме, немаме, имаме одвишок или тоа што не прави типични македонци. Ви благодарам и што ја сакате толку многу заедничката наша држава. Верувам дека тоа ќе го пренесете и на потомците, така? Да се шири македонштината со многу бракови. Тоа не може да застане. Тоа не може да застане. Да, тоа изворот си тече. Ма сега доаѓа сезоната, мислам. Сезоната. Нека биде плодна сезона. Појачана и плодна ќе биде. Нека биде плодна, да се шири македонската музика и македонската песна. Благодарим уште еднаш. Да настапувате на такви македонски свадби. И ако се предомислиш за презимето, нема проблем. Не, не се предомислам. На крајот јас ќе ги поздравам моите гледачи, значи ќе им посакам среќни празници, да уживаат со своето семејство, да бидат горди што се македонци и можеме да засвириме уште нешто македонско, нели? Така, можеме за да се одјавиме. Можеме да испееме на убава македонска песна. Еј, можеме, како, ама тапанот на најако да го удрите. Може ли? Ајде, Пројче. Зашто Џими ја сака македонско девојче? Македонско девојче и ќе одјавувам. Може ли? Ама сега и да пееш. Може така? Ајде. Може. Македонско девојче, китка шарена, во градина на брана, дар подарена. Дали нема на овој бели свет поубаво девојче од Македонче. Има ли? Станујте, станујте, орото, да ве видам. Нема, нема, нема. Станујте, орото. Нема. И правото. Ќе се роди поубаво девојче од Македонче. Ајде, една. Правото. Кога оро заигра, срце разигра. Кога песна запее, славе натпее. Не мораш, чекај. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Нема, нема, и не ќе се роди. Тоа, не, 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 не. Поубаво девојче од Македонче. Ами на сите, одлично.